Dobro večer, 10 minuti na телевизија 21 со мене Љубиша Цветковски. Вечерва гостин, вице-премиерот Љупчо Николовски. Добро вечер, Николовски. Добро вечер, Љубиша. Пред се, најавивте овие денови дека се разговара за предлог нацрт верзија за закон за потекло на имот. Дали по долго време незаконски стекнатиот имот би можел да се конфискува? Што значи ова? Дали ќе останеме на оваа нацрт верзија за која почната дискусија, за која добивте серија позитивни реакции од јавноста, дека дојдено е време конечно да се стави ред на оваа сфера, или ќе останеме само на нацрт верзија? Добро, во период во кој многу актуелни бивши функционери, луѓе кои што се од бизнес секторот, на некој начин кажуваат дека е потребен некој нов договор, ние сме генерација и мене ми е чест што сум дел од тоа, од таа генерација која што во пресрет на 30 години од независноста, тоа што никој не успеале или тие не успеале да го направат, еве ние најрастаретени, без никакви дамки, без никакви дилеми, влеговме и после 30 години ми е чест што јас и мојот кабинет сме дел од токму оваа најкрупна реформа, односно од законското ново решение кое што треба да се донесе, за кое што до него дебатиравме. Вчера со многу обвинители, судии, председателката на Врховен, со Советот на Европа, кој што дадоа максимална поддршка како меѓународни поддржувачи, заедница на сите процеси во државата да донесеме нов, односно за прв пат, после 1974 година, законска рамка за проверка на потеклото на имотот. Се со цел да не возможиме да било кој се богати на грбот на граѓаните, но и да имаме ефикасни и брзи постапки. Искуството... А што значи современската рамка, Николовски? Дали тој законот ќе важи ретроактивно? Апсолутно. Кој овој... може да биде опатен од овој закон? Ги отстрануваме сите слабости кои што ги имавме и ги имаме досега. Во нашето законодавство или во она што досега е работено во поглед на проверката на потеклото и конфискацијата на нелегално стекнатиот имот, имаме многу лоши искуства во државата. Односно, Управата за јавни приходи во еден период и денеска има право да води даночна постапка за сите оние кои што имат повеќе приходи од тоа што пријавили повеќе имот. И тоа да го одоначува 70%. Меѓутоа имаме и искомплицирани. Тие управни постапки, за жал, граѓаните не видоа дека има резултат. И дека сите оние кои што на грбот на граѓаните се збогатиле, не го вратија имотот. Државната комисија за спречување на корупција ги има надлежностите во овој период да води проверка на потеклото на имот на актуелни функционери. Меѓутоа нема ниту една постапка. Затоа со ова законско решение предвидуваме проверката на потеклото на имот да важи за сите граѓани, клучувајќи ги и сите бивши функционери, ќе има соодветен праг над кој праг предлогот од работната во нацрт верзијата на 30.000 евра доколку имате во претходната година повеќе приходи кои што не сте ги пријавили, односно немате оправдување и доказ од каде ви потекнува да се врши таа проверка на потекло на имот и да важи за сите граѓани, вклучувајќи ги и сите функционери. Ова ќе ги демотивира сите граѓани да на нивно име се впишува имот. Пример, директори впишуваат на име на вработени или на име на комшии. Да, додека серија, се функционери, додека се функционери случаи... не го ставаат имотот на нивно име, а потоа го префрлуваат на име на други и после завршување на функцијата го враќаат на свое. Да, или имаме луѓе и во затвор. Сега Николовски дека само сакам да потенцирам дека има луѓе и кои што имаат луѓе кои што се со пресуди, кои што има и кривични постапки и кои што си велат. Да, ја додека сум на функција, ќе се стекнам со таков имот, па под ризикот и да одлежам неколку години затвор. Значи, со овој нов драфт закон кој што го предлагаме, после 30 години, сакаме да го промениме, да ја промениме и свеста кај граѓаните. Да демотивираме граѓаните да прифаќаат на нивно име да се префрли одреден имот. Заради тоа што знаат дека веќе постои закон и дека некој тоа ќе го проверува. Но и функционерите ќе знаат дека тоа важи за сите. Не за актуелните, туку за сите граѓани, така да ќе ги демотивираме сите да
стекнуваат имот кој што незаконски и на крајот ќе имаме брзи, оваа постапка ќе биде итна, оваа постапка ќе биде граѓанска, нема да биде кривична. Обвинителите вчера ни потенцираат дека имаат мноштво на постапки кривични, за кои што сите граѓани знаат за луѓето кои што се огрешиле пред законот, кои што стекнале имот, кои што се во затвор и чека да излезат и да се уживаат во благодетите. Ова граѓанската постапка, што ви одговори обвинителите? Сите бараат граѓанска постапка која што е итна и во која што ќе може да се конфискува имотот во токму граѓанската постапка. Секој ќе има рок предвиден во кој што граѓаните сите ќе треба да приложат сето она што го располагаат. Ова е соодветно на регистарот на вистински собственици кој што го направивме за приватните компании. Сите да не се кријат зад фирми од Белизе, од Рајските острови и така натаму. Сега одиме и тоа го направивме. И тоа ќе даде резултат. И тоа ќе го промени менталитетот на функционирање во државата. Сега велиме ова ќе важи за сите граѓани, сите ќе треба да пријават во соодветен рок сето она што го располагаат, без оглед дали е кеш, дали се харти од вредност, дали е било што. И после кој период ќе се навлезе по основ на представки од граѓани, од по било кој основ, или доколку институциите по службена должност констатираат дека вие или било кој граѓан има стекнат имот кој што е над она што се негови легални приходи. Меѓутоа, праксата моментално која што ја имаме во овие 30 години да функционерите префрлуваат име на имот на граѓани и па после да го враќаат на свое име, а знаејќи кога се препишува така, имот во ниви, во станови, во автомобили. Притоа знаејќи дека никој ништо не може. Сега тоа го укинуваме, односно сега праќаме порака дека целиот тој имот ќе биде проверен и без оглед дали сте сега функционер, дали сте биле функционер, дали сте на функција или сте граѓанин кој што служи на тие комши, функционери, директори и така натаму, сечи еден имот треба да биде проверен и треба да биде докаж. Ова во Италија го нарекуваат закон против мафијата. И навистина после 30 години сметам дека такво едно законско решение кога може да го очекуваме овој закон на мафијата како што рековте да биде доставен до собранието и да биде изгласан. Сега ова е само нацрт дискусија заедно со Советот на Европа, со членови од Советот на Европа, со антикорупцијска комисија, со основното јавно обвинителство. Кога овој закон може да биде изгласен во собранието? Сите овие обвинители, суди и сите оние кои што ни спракса во овие 30 години се дел од државниот систем, вчера дадоа поддршка на работната група на првиот нацрт предлог закон, кој што, како што и ветивме на почетокот на мандатот и на работата на мојот тим, дека ова ќе биде едно од клучните приоритети да ги отстраниме системските пречки за проверка, но и за конфискација на имотот, по било кој еден основ каде што имаме нелегално стекнат имот или имот кој што е стекнат од необјасливи причини. И верувам дека крајот на август тој драфт ќе биде конечен и ќе влезе во соодветна дебата со јавноста и верувам дека сите политички чинители ќе дадат поддршка како што сме ние растеретени, така сите да влеземе и да дадеме поддршка во сите постапки и процедури. А ние новинарите сме тука да ве подсетуваме што сте кажале и докаде остварувањето на ветеното. Видете, не може да возите кола од 50.000 евра, не може да имате 5 станови, не може да имате повеќе викендици и никој ништо да не ви може. Мислам дека пораката е јасна и прецизна. И сум среќен што на 30 години од независноста, после откочувањето на крупните процеси во државата, влегуваме во еден ваков соодветен процес, кој што беше поддржан сите вчера. Обвинителите кажаа дека кривичните постапки не им се ефикасни, дека не доведуваат до конфискација на имотот, дека она што се постапки на Управата за јавни приходи не довеле до резултати, дека Државната комисија за пречување на корупција нема ниту една постапка за проверка на потекло, ни на постојните функционери. Со тоа што законот ќе важи за сите граѓани, што ќе важи за претходните функционери, што навистина ќе направи детална проверка на капиталот во државата, секој ќе знае дека нема да впише на свое име
станови или имот или било што, ако навистина тоа не е законски и легално и легитимно стекнуто. Дека малолетното дете немало средство од каде да ја купи нивата или станот или автомобилот и да биде на негово име. Во интерес на времето... Тоа потврдува дека како генерација на политичари сме многу различни и дека сме достојни и дека целосно ќе држиме до оно што сме го ветили. Се надеваме дека многу скоро законот за мафијата, како што го рековте, може би овај ќе биде наслов на законот така фигуративно кога се разговара за скратување на јавноста треба на да знае дека законското решение е работено на база на јасна физибилити студија работена од Советот на Европа во година се анализирани десетина држави во кои што ова се спроведува и ние праќаме јасна порака дека сакаме не ново решение како надлежностите на Државната комисија за спречување на корупција, управата за јавни приходи, на управата за финансиско разузнавање или било кој други кои што во овие 30 години биле неуспешни, туку само замајување на јавноста на граѓаните. Никој не може да се збогатува на грбот на граѓаните и оваа држава има пари, има капитал и ако сите тие ресурси ги насочиме кон круцијалните потреби на државата, навистина многу работи системски ги промениме. Иако се почитува законот, тогаш може би и корупцијата ќе биде намалена. Она што е новина и што најави премиерот Заев, но и вие, дека се намалува бројот на членови на управните одбори. Во интерес на времето ве молам само накратко, а откако ќе ни почне и дебатниот магазин, многу повеќе ќе зборуваме нова тема. Зошто ги намалувате членовите на управните и надзорните одбори во државните и јавните предпријатија? Затоа што тоа е дел од планот за борба против корупција, една од мерките и политиките беше промени на Законот за јавни предпријатија, на акционерски друштва и сите останати, и тие поминаа низ владината процедура. Имаме фактичка состава во која што имаме управни одбори од 15 членови, од, или не знам која бројка. Сега ги намалуваме управните одбори на државно ниво од 15 на 7, на локално ниво на 5 или надзорните одбори на 3. Меѓутоа, не само тоа што ги намалуваме. Во политиката не треба да се влезе заради привилегии, туку заради сервис кон граѓаните. И токму таа порака ја праќаме. Управните одбори треба да се основа на креирањето на политиките, на одговорноста кон материјално-финансиското работење на предпријатијата, на јавните установи, на акционерските души и така натаму. И не треба да имаме сите цел да бидеме членови на управни и надзорни одбори. Тука го регулираме и ја регулираме и структурата на управните и надзорни одбори, дека мора да има еден дипломиран правник, еден дипломиран економист, треба да има луѓе стручни од областта на предпријатијата. Комисија која ќе ги ограничуваме и износот на паушали, отвараме транспарентно и одговорно постапката за што помина овој закон веќе, кој што помина на ниво на влада и во собрание, веќе ќе се отворат и јавните постапки, како што се бира Државната комисија за спречување на корупција, членови на многу регулаторни тела, така да се бират и членови на управните одбори. И ова го сметам за сериозна и длабинска реформа, генерацијска, би рекол, после 30 години која што ја спроведуваме. Се укинуваат и други привилегии на членовите на управни одбори на јавни функционери. Апсолутно, ние сме влезени во постапка, знаете, дека ја донесовме одлуката за ограничување на угостителските трошоци. Минатите 10 години бевме сведоци како расипнички на грбот на граѓаните од службените картички се троши за се и се што, за кравати, за одела, за забави, за моите и се и се што. Денеска тоа има строга процедура, тоа се применува, ова одлука се применува веќе на 1300 институции и во владина процедура во вторник ќе биде донесена одлуката за употреба на службените возила која што точно јасно пропишува кој може да располага со службеното возило, не може секој директор на централно, на локално ниво, секој ракуител на сектор да има возила, мора да ги кратиме и привилегиите, моќта, но и трошоците на грбот на граѓаните. Да, така, да, за која функција се користат службените возила? Еве, апсолутно, затоа и на избори, дали вие со вашето службено возило ќе одите во изборната кампања? Тоа не се случило, меѓутоа тоа беше пракса која што видовме во време на претходните 10 години на режимот. Затоа, во член 2 и во член 5 од одлуката која што веќе во владина процедура и ги доби сите позитивни мислења, се предвидува дека службените возила не може да користат за одење од дома до работа и од работа назад. И не може да користат за приватни потреби. Значи, тие ќе бидат само за службени потреби. И дека, после обавувањето на службените потреби, не може да се паркираат пред на други места освен на точно утврдени
места, паркинзи на органите на, на Државна управа. Така да го регулираме и обсегот, кој се може. Јасна е постапката, има многу процедури, како што тоа го направивме за одлуката за угостителски трошоци. Треба да докажете на каков состанок сте била, на каков работен ручек, кој се бил, треба еден куп записници, документи да подпишете и тоа одвраќа, ги одвраќа од функционерите да се обидуваат, заради тоа што тоа веќе не е законски. Да, и пред самиот крај... Едно по едно ја праќаме пораката дека во политиката не се влегува заради моќ и позиции, туку заради плата и да им служиме на граѓаните. И тоа оваа огромна генерацијска промена на оваа генерација на политичари. А во интерес на времето, Николовски, ми останаа две прашања поврзани со вашата функција како генерален секретар на партијата и шеф на изборниот штаб. Дали во октомври ќе има локални избори со оглед на ковид статистиката која бележи зголемување на пред. Ние имавме парламентарни избори 2020 година, одговорно сме поставени во тој поглед, мора да се почитуваат мерките, протоколите, и навистина мора да бидеме одговорни. Пред се и верувам дека нема причина да се одлагаат изборите, особено во период во кој што се зголемува процентот на вакцинирано население, се мотивираат младите, сите останати, и верувам дека со тоа ќе се намали притисокот и на здравствениот сектор, и на сите останати ние донесовме 4 големи пакети за поддршка на економијата, и водиме кампања за вакцинација, за имунизација на населението, и навистина граѓаните не треба да трпат. Во тој поглед, докажавме дека може да имаме безбедни, сигурни избори, така да верувам дека и локалните избори ќе бидат така. Информацијата што вчера ја објавивте дека СДСМ излегува со свој кандидат во Тетово, како најде или беше ли во договор со коалиционите партнери ДУИ и БЕСА, бидејќи лидерот на БЕСА тамо ќе биде кандидат? Абсолютно, ние разговаравме... А на ДУИ актуелниот е Ута Арифи најдер. СДСМ заради овие концепти, заради овие вредности, заради овие политики, кои што се одговорни, кои што туркаат напред, кои што се европски, модерни, политиките на НАТО и ЕУ интеграција, во кои што сме единствени, има најголем коалицијски капацитет. И затоа ние постигнавме главински и темелен договор со ДУИ, уште, тоа го кажа вчера на пресконференцијата, уште во минатиот август, ние начално се договоривме за поддршката, дали во првиот или вториот круг, во било кој изборни единици или во било кој општини, во Тетово знаеме дека се седиштата на сите овие големи партии и демократски отворено и транспарентно сите да имаме кандидати, и токму затоа се да се го кандидираше, но најголемиот коалицијски капацитет, договорот кој што постигнавме, поддршката од граѓаните, потврдува дека и СДСМ, и ДУИ, и БЕСА, и сите наши владини коалициони партнери ќе освојат огромна победа и јасна пресезна победа на овие парламентарни избори. Промовираме квалитетни луѓе, имаме најдобар концепт, единствена понуда која што води напред, и затоа граѓаните со сигурност ќе дадат поддршката на нашите кандидати. Остануваат уште многу прашања, интересен муабет, почнавме околу изборите, но во интерес на времето, Љупчо Николовски беше гостин во 10 минути на телевизија 21. Во продолжение следуваат вестите со колешката Александра Велинова. Вам ви благодарам за учеството. Благодарам, поздрав на гледачите.